Екипата на Брегалница ја проктежи втората проволигашка победа на градски во Штип, победувајќи го тимот на Тиквеш. Не беше лесен патот до победата над Лозарите, кои подредиција играат добро, кога се во прашање дуерите со Брегалница. Процеп тие игра и за новиот шеф на стручен штаб Владко Костов, кој пак од трибините делеше совети на помошникот Ѓорги Мојсов, а веќе од недела ќе седе на клубата како замена за досегашниот шеф Димитар Маджинаров. Првото полувреме одмина во блага доминација на Брегалница. Знаеше шефот на Штипени Марјан Секуловски за каква екипа се работи и оттука беше присутна предпазливата игра на Штипени. Без некои посериозни закани по головите на Давид Денковски и на Стојан Димовски, заврши првиот дел без голови 0:0. Во второто полувреме Брегалница веднаш на почетокот постигне гол за водство. Марјан Секуловски постојано подвикнуваше на своите играчи, корнерите да ги употребуваат за високо нафрлање пред голот, а не со кратко проигрување кое некогаш е опасно и тоа може опасно. Така Брегалница дојде и до водство. Дарко Додев се реши на изведување на корнер со милиметарско нафрлање кон Марјан Алтипармаковски, кој пак веднаш од прво шутира во небранетиот дел од мрежата на Тиквеш за водство од 1:0. Вистинска еуфорија на огромниот број на гледачи не само Штип, туку ги имаше од цела Македонија, што докажува дека Брегалница е вистински бренд и толку посакуван тим во прволигашката конкуренција. Играчите на Тиквеш се обидуваат да постигнат рамнотеже и да го изравнат резултатот, но одбранбените редови на Брегалница беат цврсти и не дозволи изненадување. Во 68-та минута Брегалница го постигна вториот гол, со кој конете се растерете од можноста за неизвесен крај. Убава акција која започна Ацковски со додавање кон Алтипармаковски, овој веднаш кон Маневски, а тој пак како експресен воз профуче и испрати милиметарски точа топка кон Дарко Додев. Следуваше удар со што се пронеде патот на топката до мрежата на Димовски за водство на Брегалница од 2:0. До крајот имаше обид од страната на Тиквеш за постигнување барем на почесен гол, но голманот Давид Денковски не дозволи изненадување. Победа на Брегалница за нови 3 боди за делба на 6-то место на табелата со Шкендија со по 10 освоени бодови. Во недела Брегалница ја очекува настап на гостински терен против Ренова, која пак со Шкупи, Академија Пандаф и Работнички е на делба на првото место со по 14 освоени бодови.